Стација во градот, угостителите ги редат штандовите, масите и столчињата, се подготвува и бината. Невообичаена раздвиженост се забележува низ главната улица, а велешани со нетрпение го очекуваат стартот на големиот спектакл Велешка петијада. Сметам дека е една убава традиција, едно убаво гостопринство и сум задоволен. И ланските години и оваа година ќе очекуваме да се надевам дека се повтори истот. Како ви се допаѓа Велешката пита пастрма Илија? Па мислам дека е, да речам најдобра, не знам тачна оцена, али мислам меѓу најдобрите тука во Македонија. Па очекувам да се настави традицијата што е за Велес и мислам дека петијадава е највкусна пита се прави во Велес, не во Штип, него или другите градови. Има традиција голема. Не е само за овие 3-4 години, него таа требаше да почне уште негде уште пред 15-20 години. И ние сме многу благодарни што е ова петијада. Што е поразлична Велешката пита од останатите во Македонија? Кој кај живе, таму му е пубава. Мене ми донесе од Штип, мене не ми се свиѓа таа, само со месо и со тесто е. А кај нас е и јајце плюс. На 23 штанда ќе се служи вкусната и единствена пита пастрма Илија, а ќе се залие со сладкото вино на 8 винарии. Манифестацијата официјално стартува во 18 часот, ќе отвори градоначалникот Славчо Чадиев. Морам да упатам голема благодарност на сите граѓани на Велес за разбирањето за овој времен сообраќај што ќе се одвива во овие 3-4 дена, истовремено и за станарите што се во непосредно место на живење на оваа главна улица каде што се изведува овој настан, така да Велес е подготвен и користам прилика сите да ги повикам за утрешниот ден и за во недела да бидат присутни на оваа наша манифестација. Фестивалот на пита и вино и годинава ќе биде збогаден со врвни музички имиња и групи како од домашната, така и од странската сцена. Најатрактивен за гостите на петијадата сепак ќе биде легендарниот хрватски бенд Прљаво казалиште. Организаторите ветуваат одлична забава, но исто така очекуваат и голем број посетители. Со самото тоа што имаме 50% повеќе учесници од минатата година, ни дава за право да бидеме оптимисти во тоа дека ќе имаме поголем број на гости, дека има поголема заинтересираност, гледате дека и системот е поинако поставен оваа година на целата организација, тоа значи ги увидовме елементарните, значи некои основни работи што минатиот пат ги имавме испуштено минатата година, сега ги вградуваме и тие сегменти, така да очекувам многу поголема посетеност од минатата година, меѓутоа тоа сигурно ќе биде обврска и за идната година. Се надевам дека и времето ќе биде вака како што е сега, ќе не послужи и времето, така да се стварат комплетни услови за реализација на една добра традиционална манифестација. Велешката петијада се одржува 11-та година поред, ќе трае до недела на полноќ. Велес денеска одбележува 73 години од македонското револуционерно востание против фашизмот. На спомен костурницата им беше оддадена почит на сите 378 борци од градов и околината кои ги дале нивните животи за денешната слобода. Учениците од гимназијата ги подсетија присутните на деновите од народно-ослободителната борба. Решеността и непокорот кај населението биле на прво место. Идните генерации денес ке им ветија дека ќе ги продолжат нивните дела, негувајќи го слободарскиот дух. Пред овој споменик, поддигнат во чест на нивната патриотска саможртва, им оддаваме најдлабока почит и им искажуваме голема благодарност што ги дадоа своите животи за слободата на својата татковина. Им ветуваме дека секогаш ќе останеме верни и ќе продолжиме по нивниот пат, негувајќи го слободарскиот дух и заложбите на Македонија да ја брани својата слобода, демократија, независност и сувереност. Спомен костурницата, која на неколку места прокиснува, откаде се извадени имињата на хероите за да се заштитат од краците, денеска го врати стариот сјај. Граѓаните ги имаше во голем број, ученици од основните училишта, делегации на Боречката организација, армијата, општината, лица од образованието, роднини и блиски на починатите. Сите со едноминутно молчење им дадоа почит на борците. Делегации положија свежо цвеќе, а поетите рецитираа стихови во нивна чест. Наша должност останува да го чуваме она што за тие го дадоа својот живот. Нашата историја не мотивира да чекориме напред и да веруваме во себе.
Никогаш да не заборавиме дека Македонија е наша единствена татковина која мораме да ја браниме и чуваме. На спомен Костурницата, Сојузот на борците денеска ги додели и наградите за најдобрите на шаховскиот турнир со кој започна одбележувањето на 11 октомври. Изминува рокот за поднесување документи за отпис на долгови. Периодот скоро два месеца имаа граѓаните да достават барање за бришење на долг кон банките и ЕВН МРТВ. Понеделник е последниот рок кога граѓаните можат да побараат да им бидат простени долговите. Од Министерството за труд и социјала велат дека нема да има продолжување на рокот. Апелирам до сите оние кои што ги исполнуваат условите, пред се до примателите на социјална и постојана парична помош, до невработените лица кои што подолго од 12 месеци активно бараат работа, како и останатите категории на граѓани кои што се офатени во законот, да го поднесат своето барање до 13 октомври кога и завршува финалниот рок за поднесување на барање со цел да ја остварат својата можност за еднократен отпис на долговите. Документите за отпис на долгови се поднесуваат во Центарот за социјални работи. До сега тоа го побарале околу 1000 велешани. Ке сум задолжен во еден долг период за струјата, не сум моќен за да го исплатам. Во еден период одам на приватно, кај ќе надам работа. И од озгорот со таа работа не сум моќен да исплатам, идат како извршители идат, суди идат, ми даваат камати врз камати. Никој не сака да биде во долгови. Кој сака да биде во долгови, не сака никој да биде, ама ете, тоа е. Луѓето што работеле ги напуштили и како да прават. Право да побараат отпис на долгови имаат корисниците на социјална помош, невработени кои активно бараат работа повеќе од една година, како и луѓе кои западнале во криза поради смрт на брачен другар. Сите оние кои што ги исполнуваат условите да искористат ова можност и да го поднесат своето барање со цел да добијат еднократен отпис на долговите. Со цел да им се помогне да ја надминат под тешката ситуација која што ја донесе светската економска и европската должничка криза. Според надлежните, првите решенија за отпис на долгови ќе се издадат до 25 октомври, а целиот процес треба да заврши до крајот на идниот месец.